Здраво. Јас веројатно би работел проектен менеджмент, бидејќи тоа магистрирав во Москва пред 1 година. Би работел дигитален маркетинг менеджер или проектен менеджер во IT сферата, бидејќи таму ми е искуството, таму ми е позадината и веројатно сметам до некаде дека треба менеджерот да има некое искуство од полето за кое што сака да им кажува на луѓето што треба да прават. Кога со Галексија одлучивме на почетокот да вклучуваат камери студентите се уште не беа навикнати на тоа дека се снима и дека све се гледа. И имаше една студентка која што од својот двор седеше на часот, поминува еднаш маши, поминува 2 пати маши, третиот пат поминува, погледнува во компјутерот што се дешава, си правиме здраво, доби некоја сигурност дека ништо чудно не се дешава и си продолжи со денот. Умилен дел од предавањата ми е како започнуваат предавањата, бидејќи предавањата започнуваат генерално со квиз од претходниот час. Квизот ми помага и себе си да се евалуирам колку добра работа сум направил како предавач, бидејќи ако многу голем дел од луѓето утнуваат нешто, секако постои голема шанса и јас да не сум објаснил како што треба. Ако утнат малку, можам да дообјаснам, можам да се фокусирам на тие и да ги донесам сите на едно ниво каде што го пратат материјалот како што треба. Мислам дека најважната предност на SEO е дека SEO бара да имаш добра замисла, ама првиот момент кога добро ќе ја поставиш таа замисла, има инкрементална вредност. Тоа значи дека ако поставиме нешто сега, можеби сега како што треба, можеби сега не носи некоја вредност, ама можеби ќе носи за 2, за 3, за 5, за година, денот сега. Кај PPC тоа што многу ми се допаѓа е дека вие можете да експериментирате и поготово ако сте нов бизнис, за тоа што вие публиката, за кои се луѓето кои што сакаат да купат, на кои клучни зборови луѓето реагираат. Бидејќи вие иницијално ако тргнувате во некој бизнис кој што претходно не сте биле во дигиталниот свет и најнаш пробувате, на кое пребарување можам да продадам. Тука вашата предпоставка може би инфериорна према предпоставката на сите луѓе како да го најдат вашиот продукт. Но многу добри инсайт се вадат од PPC, многу корисни инсайт кои што може да се применат и во SEO. Јас луѓе кои што претендираат да прават нов вебсайт би ги советувал да почнат и со двата канала, па да видат како може да се го подобрат SEO-то со PPC кампањи. Па добро оптимизирана веб страна, по мене најчестите грешки се луѓе кои што купуваат тема и ќе направат темата и мислат као ова изгледа супер и бидејќи е тема некој го мислел овај во позадина се како што треба. Значи луѓе тргнуваат со направен вебсайт, вебсајтот изгледа супер, ама вебсајтот во позадина за Google да разбере што точно има на него и за да биде тоа најкорисно, најоптимизирано и да биде најдобра шансата да се рангирате нагоре, воопште не е спремен во дадениот момент. И сум имал многу клиенти со кои сум се докажувал као оваа тема кошташе толку и толку, како може да не е најдобра, како може да не е најдобра на цел свет и како може да има во неа мани кога кошта толку многу пари. SEO-то само по себе си е, верувам, една дисциплина која што е комплементарна на вебсайт дизајнот, која што е комплементарна на дигиталниот маркетинг, ама верувам дека многу луѓе и ги нервира тоа што се побарувањето за SEO во однос на што се побарувањето од останатите струки. По три невообичаени, јас би рекол,
еден контраинтуитивен совет е да читате напред од материјалот. Да читате и да ги гледате предавањата дури и пред предавачот од Галексија кој што треба, бидејќи DMI платформата има супер предавање. Ама DMI платформата секако е видео. И на крајот на денот вие ако имате интерес, ако имате прашање, многу е тешко да го поставите на самиот час, многу е тешко и да добиете некој конфиденс дека прашањето е вреди да се праша воопште. Така да ако ги имате изгледано предавањата, ако сте прочепкале по интернет, ако се уште ве мачи истото прашање, многу е подобро да дојдете со тоа спремни на часот и да прекинете предавачот во дадениот момент и да речете окей, ова е тоа што ме мачи, ова е тоа што не ми е јасно и тука да развиеме некоја мала дискусија. Природата на овие дупли предавања кај што ги правиме на едните на македонски, едните на англиски, ние се обидуваме да направиме на еден начин и мост преку таа празнина на знаењето кое што вие го имате на македонски и знаењето кое што вие би го стекнале и би го употребиле во интернационалните води. Мислам дека тоа беа дури и повеќе од 3 совета поедноставени, ама генерално тоа. Бидете проактивни, следете што се случува, читајте настрана, прашувајте. Толку би било. Слободното време генерално и го немам, а кога го имам, сакам да го поминувам со пријателите, аз сакам како хоби да правам и ликери. Од ликери правам многу различни варијанти, правам експериментални варијанти. Еве на балкон моментално се прави вишнувача. Имам склопена оваа сезона и ликер од ореви. Сакав да правам и ликер од жолто овошје, ама можеби тоа е преамбициозно за бројот на слободни часови кои што ги имам во денот. Најважната одлука во однос на мојата кариера која што имам направена до сега, мислам дека беше тоа да се фокусирам не на тоа колку можам да наплатам, туку што можам да понудам на дадени клиенти. Бидејќи името како бренд и како сервис провайдер, бидејќи јас генерално настапувам фриленс, не настапувам со компанија, за да го изградиш треба да даваш на луѓето 120-130% од тоа што иницијално сте се договорили. Треба да бидеш брз, треба да бидеш ефикасен и треба да бидеш супериорен од услугата која што ја нудат останатите. Така да во однос на сето тоа јас сватив дека можеби се што правам нема да можам да наплатам, ама сакам да стои зборот дека сум постигнал некој многу добар резултат во даденото поле што сум го работел. Мојата порака за студентите е дека со часовите кои што ги имате во Галексија и со DMI сертификатот, вие сте поминале само еден чекор. Вие сте добили осет што е дигитален маркетинг, вие сега подобро знаете што се е вклучено во дигитален маркетинг. За да се стане дигитален маркетер од тука натаму, треба искуство, ама треба и љубов во тоа што се работи. Значи, вие слушате 10 модули, ја слушате целата лепеза, секако нема се од тоа да ве интересира. Фокусирајте се во даден аспект од дигиталниот маркетинг, пробувајте, експериментирајте и надградувајте кариерата во дадена сфера од дигиталниот маркетинг, а не во целиот дигитален маркетинг, и така ќе постигнете успех.